За прв, но не и последен пат, балканска инструментална вечер се одржа во ресторанот Амор во Кочани. Во одлична атмосфера, преполн ресторан со гости и најголемите виртуози на хармоника Милан Завков, Сашко Велков и неговиот син Давид Велков и Пламен Димитров од Бугарија, како и големиот виолинист Георги Јанев, настапија пред кочанската публика. Вечерта беше нешто што не смееше да се пропушти, бидејќи ретка е можноста да се соберат на едно место најдобрите од областта на музиката. Јас сум навистина многу задоволен. Знаете дека во на вакви манифестации ние, музичката елита, инструменталистите, сме многу самокритични. Секој пат можеме, умееме и подобри и подобро. Како и да, јас секој пат велам, значи, нека има повеќе вакви збирки, ситуации на инструментални вечери, не значи дека не сакаме вокални колеги да настапуваат на вакви вечери, затоа што сето тоа е на збир, значи еднакво музика. Како и да е, навистина преполна беше салата, гости имавме, не знам уште од кај не, од Македонија, од Република Бугарија, значи имавме, па да не кажам, можеби повеќе од 30 гости, некои ни беа, значи на сместување, две вечери ни беа гости, така што половината од нив, верувате, однесува и видео записи од самата вечер, навистина спектакуларно. Како и да е, јас од срце би посекал многу-многу вакви вечери инструментални да имаме, затоа што сум рекол, тоа се, не дека се мој зборови лично, но така велам, тоа не храни нас. Трхотно споменахме. Си поминавме одлично оваа вечер. Му благодариме на Сашко Велков, кој што не покани да бидеме дел од оваа вечер. Знаете, треба вакви вечери да се организираат почесто, бидејќи се добри не само за нас музичарите, туку и за сите луѓе. Сашко Велков и ние присуствувавме на една ваква вечер во Варна, Република Бугарија. Па, примерот од таму, Сашко го принесе и во Македонија, што е секако за поздравување. Аз многу се радвам, защото... Јас многу се радувам што пред околу 5 години веќе има некакво раздвижување во однос на интересот за изучување на инструментите. Младите исто така се интересираат и за изучување на народната музика. Пред се морам да му заблагодарам и да му честитам на Сашо Велков, на мојот колега, маестро виртуоз, за ова што ја организирава прва балканска, можам да кажам, музичка вечер и се гледа дека Амор е полн и дека народот си сака музика, си сака она што е убаво да го види. И мене ми е посебно често, еве, настапувам нова прва балканска вечер и заедно со, се разбира, маестро виртуоз на својот инструмент Сашо Велков, да, неговиот помлад син јуниор Давид Велков и двајцата, може да кажам, исто така големи маестра од Република Бугарија, Георги Јанев и Пламен Димитров. Добро што се скрши мразот, значи почна да се организираат овие балкански вечери, што нели се организира и на многу места во соседството кај нас. И на, така пример, да, беше со Варна, па... Да, беше со Варна, во соседна Србија исто се организираат вакви вечери, да, на инструменталисти. На Македонија и фалеше, би на Македонија и фали, баш е ова една стварно, да, убава, можам да кажам, вечер, каже што се собра многу музичари, да, многу, можам да кажам, инструменталисти, е цела естрада, скоро можам да кажам од Македонија, од оние што се најбитните инструменталисти. Добро е да, како што кажав, почна ова и да продолжи понатака во други градови во Македонија. Како е да се биде во таква група со такви мајстори, значи ова беше големо искуство за мене, да настапам со такви врвни музичари од Македонија и од Бугарија. Да. Сега сум студент трета година во класата на професорка Зорица Каракутовска, одсек хармоника, трета година. Публиката за цело време ретко го сопираше аплаузот. Едноставно, сите се воодушевуваа од изведбата и настапот на гостите. А дека крајот го краси делото, се докажа и преку оваа вечер, кога имаше надсвирување помеѓу Сашко Велков, Пламен Димитров и Георги Јанев, кој буквално им приредија вистинско доживување на присутните со нивните импровизации на инструментот кој што го свират. Маестро Сашко Велков и Иван Михајлов од ресторанот Амор, како организатори, истакнаа дека ова е прва, но ќе се потрудат да не е и последна балканска инструментална вечер.